Оризари изминатиот викенд беше домаќин на четвртиот меѓународен фестивал Ѓорѓовденски обичаи, песни и ора, на кој настапија 10 игрорни ансамбли од Македонија и Република Србија. Програмата за одржување на традиционалниот фолклорен фестивал траеше два дена, во кои учесниците се претставија со два фолклорни концерти, а традиционално беа претставени и ѓорѓовденските обичаи, биење млеко и сукање традиционален ѓорѓовденски зелник. Фестивалот секоја година го организира фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари. Заврши со учество на над 400 играорци од 10 културни уметнички друштва, од кои девет од Република Македонија и едно од Србија, Културно уметничко друштво Медвежа од село Медвежа, Република Србија. Исто плюс учество зедеа и сите наши игрорни групи од Зрновци, игрорната група од Прибачево и сите игрорни групи од Оризари. Овие два фестивалски дена поминаа во најдобар ред. Ние сме задоволни и од самата организација и од самите претставници што земаа учество. Се надеваме здравје и наредната година дека петото издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Традиционални ѓорѓовденски обичаи, песни и ора ќе биде успешно реализирано. За наредната година организаторите најавуваат уште побогата програма, бидејќи заедно ќе прославуваат и 40 години постоење на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов, кој редовно зема учество на меѓународни фестивали.